Задоволство и чест е да се добие едно вакво највисоко престижно признание, третоноемвриска награда за достигања во образованието и најдобар наставник на годината. Наградата ја чувствувам како лична сатисфакција за досегашните успеси, но и како предизвик за понатамошни достигања. Им ја посветувам на моите ученици, соработници и моето училиште Кире Гавриловски Јане. Би сакала да ја истакнам улогата на наставникот во целокупниот развој на општеството. Тој има задача училницата да ја претвори во едно волшебно место каде што учениците стекнуваат нови знаења и искуства, за да ги подготви за живот, да станат активни граѓани на едно демократско општество. Професијата наставник е многу благородна и хумана. Патот до успехот на секој просветен работник е во љубовта кон професијата и неговата посветеност. Вистинската вредност на еден наставник, на еден просветен работник, не е детерминирана во неговото количество на знаење, ниту пак во начинот на кој што го пренесува тоа знаење, туку во стимулирање и мотивирање на желбата да се знае. Секој наставник треба да продуцира ученици кои што имаат критички ставови, да ја развива нивната креативност, за понатаму тие да можат да ги применуваат своите знаења и да ги развиваат своите социјални компетенции. Хуманоста пак, добрината, љубовта, наставникот ќе ја пренесе со својот личен пример. Ако се знае дека образованието е најмоќното оружје со кое што можеме да го промениме светот, тогаш се надевам дека и верувам дека третоноемвриската награда ќе стигне во иднина во рацете на многу мои колеги кои ја одбрале оваа благородна професија.